Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Владата која што ја предводи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија презеде ефикасни и навремени мерки за помош на граѓаните, но секако и на економијата во справување со последиците од коронавирусот. Благодарение на навремената реакција, во нашата држава се спасени стотици илјади работни места и помогнати се десетици илјади компании. Фактите, почитувани граѓани, тоа го потврдуваат. Само преку мерката за финансиска поддршка од 14.500 денари по вработен во месеците април, мај и јуни, со 79,5 милиони евра поддржани се околу 120 вработени лица и околу 20.000 компании. Ова, почитувани граѓани, не се само обични бројки. Ова не е само обична статистика. Ова се реални работни места во македонската економија. Покрај компаниите, финансиска поддршка добија и самостојните вршители на дејности. За месеците април, мај и јуни беа поддржани близу 6000 вршители на самостојни дејности, а вкупната поддршка изнесува над 4 милиони евра. Почитувани граѓани, во тек се подготовките на четвртиот пакет антикризни мерки, кој наскоро ќе биде презентиран и кој ќе донесе уште поголема поддршка за работниците, но и за компаниите. Продолжуваме уште повеќе и уште подобро за нашите граѓани, за нашата македонска економија. Ви благодарам. Повелете прашање. Она што се случува во ВМРО е практично сето она што го кажуваме и во изминатите месеци како СДСМ, како политичка партија. Практично, последните случувања во ВМРО-ДПМНЕ се доказ дека внатре во партијата ништо не се променило. Тоа е истата таа матрица, контролирана директно од Никола Груевски, а спроведувана овде во Република Северна Македонија од страна на Христијан Мицковски, внатре во ВМРО-ДПМНЕ. Кога ќе го погледнете новиот состав на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, вклучувајќи го тука и Антонио Милошевски и целата таа екипа водена од Никола Груевски, може да заклучиме дека криминалната матрица во Белата палата останува. Ви благодарам.